Почитувани претставници на медиумите, добар ден. Денес во работна посета на општина Илинден е министерот, господинот Сугаревски. Драго ми е што ја посети општината, ви благодарам за времето што го одвоивте и во работната посета разговаравме пред се за начини и можности за реализација на капитални проекти, посебно во делот на инфраструктурата. Локалната самоуправа е подготвена во делот на проектна документација. Одредени проекти се поднесени. Целта е како да најдеме можности за да реализираме проектите кои што се дефинирани по приоритет од страна на граѓаните, нивна реализација и со тоа подобрување на условите и квалитетот на животот на граѓаните во општина Илинден. Новата населба Јака, што се однесува до реализацијата и изградба на куќите, значителен процент, некаде повеќе од 80 плацеви се, 80 проценти се изградени. Сега се работи на изградба на патната инфраструктура и комуналната инфраструктура. Во тие делови сега се очекувањата да се обезбедат и дополнително средства, за да може да ги затвориме сите тие проекти кои што се неопходно потребни за населбата да биде целосно подготвена со инфраструктура.